Од страна на земјоделците е забележено и пријавено е ново загадување на Оризарска река кај село Градовци. Оризарска река сега е со зелена боја и од неа се шири тежок непријатен мирис. Земјоделците стравуваат за своите ниви и производството. Од водостопанската подружница вела дека виновникот за загаденоста на водата се уште не се знае и само едни на други си ја префрлаат вината. По кој знае кој пат веќе повторно се јавува загадување на Оризарска река и покрај сите обиди да се пронајде виновникот за тоа се уште не е пронајден. Веројатно станува збор за префрлање на топката едни на други помеѓу Министерството за екологија, инспекторите помеѓу себе префрлат топката министер за односно инспектор за рибарство со инспектор за екологија. Сеа најнова информација ни кажуваат од инспекторатот за животна средина дека наводно мострите требало ние да ги земаме од загадената вода, што за мене нема логика. И како ќе се одвиват работите тука натаму, не знам. Веројатно веќе се познава дека има повторно изумрени риби, жаби и други животни. Како ќе се одвиват работите, не знам натаму. Собствениците на оризови ниви од Градовци и околината реагираат заради неможноста своите ниви да ги наполнат со чиста проточна вода и бараат одговор од надлежните републички органи за тоа кој ги загадува водите на Кочанска и Оризарска река. Стефанов додава дека ако продолжи поморот на рибите и жабите, реката ќе остане без жив свет, се додека трае загадувањето. Инаку ова не е прв случај на загадување на речните води. Се појави при крајот на април и продолжи во месец мај.